Господине Коциќ, тоа што ќе гласаме за, радоста е моја, не е ваша. Затоа што некој го осмислил, го започнал и го терал овој проект. Вие само го продолжувате, ама многу подоцна, многу покасно го продолжувате. Затоа радоста е на страната на опозицијата. Тоа е прво. Јас се потрудив, господине Коциќ, да влезам до совеста на секој еден пратеник. Бидејќи кога не сме пратеници, гледаме од телевизија собрание е едно, а кога учествувате е друго. Јас кажав, ова ќе го поддржам, но бидејќи се задолжуваме, ви кажав милионите кои што нашите сограѓани ги плаќаат ради неспособниве што се на власт. И јас цитирав извештаи од Државен завод за ревизија, не мои лични, не на опозицијата, кои што ви кажуваат дека некој треба да оди на одговорност. И затоа ви спомнав казнено-поправни домови, завршете ги побрзо.